Добар ден во пладневното информативно издание на Канал Плюс. Почнуваме со кратка најава на делот со дражините. Пробиени се 80% од трасата на автопатот Штип Миладиновци. Се работи на клучките и надвозниците. Изградбата на патната инфраструктура ќе се интензивира, вели министерот Мисајловски. Наскоро Кочанското село при Бачево ќе добија урбанистички план, како предуслов за урбанистичко средување на селото, изградба на економски капацитети и развој на туризмот. Од денес до петок Штип живее со Макфест. Вечер настапуваат изведувачите на првите 15 музички композиции во придружба на ревизкиот оркестар на Македонската радиотелевизија. Предвремени парламентарни избори до крајот на април 2016 година, откако предходно се прочисти избирачкиот список и ќе се подготви другата изборна регулатива. Ова е договорот постигнат помеѓу четирите најголеми политички партии во земјава со посредство на еврокомесарот Јоханес Хан, а на кој присуствуваа и амбасадорите на САД и Европската унија. Конечната одлука ќе се донесе во Брисел следната недела. Последните парламентарни избори во Македонија се одржаа во април минатата година, а наредните редовни би биле во април 2018 година. Министерот за транспорт и врски Владо Мисајловски беше во посета на првата секција од автопатот Миладиновци и Штип, каде се пробиени 80% од трасата. Се работи на сите 7 надвозници и на исто толку клучки, а во завршна фаза се и подпорните ѕидови. Се очекува изградбата да заврши во предвидениот рок. Преку 500 градежни работници денес ке има токму на оваа траса на Миладиновци и Штип. Моментално работиме на преку 230 километри патна инфраструктура. Од таа патна инфраструктура 130 километри се само автопатишта. Ова е инвестициски бум што го доживува Република Македонија. Моментално на Кичево Охрид има преку 1000 градежни работници. На Демиркапија Смоквица има преку 700 градежни работници. Паралелно работиме на Велес Катланово, Велес Кадрифаково, 46 локални правци и така натака. Како ќе се зголемува динамиката, така ќе се зголемуваат и градежните работници, така ќе се зголемува механизацијата и очекувам дека следните месеци ќе биде трасата уште пробиена и ќе можеме да се пофалиме дека ја градиме еднината на Република Македонија. Денес во салата на Советот на Општина Кочани ќе биде подпишан договор со 11 лица кои ќе бидат ангажирани во проектот Општинско корисна работа. Ангажираните до крајот на ноември ќе работат со помош на стари и изнемоштени лица, собирање и делење на користена облека и обувки и педагошка подршка за сите деца од предучилишна возраст. Во Штип 10 лица се вклучени во проектот кој го реализира Министерството за труд и социјална политика, Агенцијата за вработување и UNDP. На 8 јуни Општина Кочани ќе ги отвори понудите од фирмите заинтересирани за изработка на урбанистички план на село Прибачево. Се смета дека со урбанизирање на селото ќе се подигне квалитетот на живењето, а ќе се отворат можности за економски и туристички развој на селото. Кочанското село Прибачево наскоро ќе добие свој урбанистички план. Постапката е започната со објавување на оглас со кој се бара стручна фирма што треба да го изработи планскиот документ. Една од главните цели за изработката на планот е создавање на поквалитетни услови за живот на жителите, како и услови за побрз економски развој на селото. Со планот се очекува да се создадат законски услови за изградба на нови стамбени и деловни објекти во селото, да се намали бројот на дивоградбите, а се отвораат и можности за развој на селскиот туризам. Исто така, треба да се овозможи зачувување на животната средина со тоа што ќе се уреди намената и начинот на користење на просторот во населбата. Од резултатите од овој проект најмногу се засегнати околу 400 жители на Прибачево, кои имаат потреба од поквалитетни услови за живот, но и селените лица, претежно во Кочани, кои се уште поседуваат своји имоти во селото. За успешна реализација на постапката за изработка на планот, предвидено е да се формира проектен тим од 3 лица од Општина Кочани, кои ќе работат на координирање на проектните активности и тендерските постапки.
Додека за изработка на урбанистичкиот план се бара ангажман на лиценцирана проектантска фирма со 10 стручни лица. Огласот за избор на фирма што ќе го изработи урбанистичкиот план за Прибачево е објавен, а отворањето на понудите е закажено за следниот понеделник. Површината на планскиот опфат изнесува 20 хектари. За потребите на изработката на урбанистичкиот план од буџетот на Општина Кочани е планирано да се издвојат околу 350.000 денари. За околу половина час ќе биде кренато фестивалското знаме, со што и официјално ќе почне јубилејното 30-то издание на Макфест. Во двете полуфинални вечери ќе бидат изведени 30 песни, од кои во финале ќе се најдат 18, односно по 9 од двете вечери. Денес попладни изведувачите ќе имаат и првата фестивалска проба. Фестивалот ќе биде пренесуван на првата програма на македонската телевизија со почеток во 20 часот и 30 минути. По наредба на јужнокорејската председателка во Јужна Кореја, од денес беа затворени 209 основни училишта и се преземаат обемни карантински мерки за спречување на ширењето на опасната болест, позната кајнаска конилска треска. До денеска во Јужна Кореја се откриени 30 инфицирани лица, од кои двајца по возрастни починале. Кинеските државни медиуми јавуваат дека спасувачките екипи во текот на изминатата ноќ биле во потрага по 430 луѓе кои се водат како исчезнати, откако еден патнички брод потона на реката Јангце. Во потрагата се вклучени над 4600 луѓе, меѓу кои стотици нуркачи. Мексикански кандидат за пратеник беше застрелан вчера во град во близина на Мексико Сити, со што стана четвртиот политичар убиен во Мексико, непосредно пред парламентарните избори кои ќе се одржат в недела. Од март тројца кандидати за градоначалници се убиени во јужните мексикански држави. Вчера во Пари се одиграа 4 возбудливи дуели од четвртфиналните мечеви на Ролан Гарос. Цонга и Вавринка од машка конкуренција и Ана Ивановик и Луси Сарафова од женска се пласираа во полуфиналето во Париз. Францускиот тенисер Цонга во 5 сета игра успеа вчера да го совлада петиот носител Нишикори и со тоа да избори полуфинале. Инаку овој меч беше во прекинот 30 на минути, бидејќи дел од кровната конструкција се откачи од силниот ветар и повреди еден гледач. Негов ривал во полуфиналето ќе биде Стан Вавринка, кој со 3:0 во сетови го победи вториот светски тенисер Рожер Федерер. За Вавринка ова е прво полуфинале на Ролан Гарос. Во женска конкуренција пак вчера во четвртфиналето Ана Ивановик ја победи Елина Свитолина со 2:0 во сетови, а Луси Сафарова со истиот резултат беше подобра од Мугуруза. Денеска од четвртфиналните мечеви кај мажите ќе играат Новак Ѓоковиќ против Рафаел Надал и Енди Мареј против Давид Ферер. Ова е се во вестите во 12:30. За настаните кои ќе го одбележат животот на истокот денес, гледате во дневникот во 16:30 и на нашата веб страница kanalplus.mk. Пријатен ден!